Комуналното јавно претпријатие Водовод склучи договор со ветеринарната клиника Иновет од Куманово за обезбедување шинтерски услуги на подрачјето на општина Кочани, за што ќе бидат издвоени над 550.000 денари. Со договорот кумановската фирма ја презема обврската за соодветен третман и решавање на проблемот со бездомните кучиња во градот, при што ќе бидат опфатени над седумдесетина животни. Конкретно и ветеринарната клиника Иновет ќе врши заловување на кучињата, ќе направи лабораториско испитување на болеста лашманија, ќе ги вакцинира и стерилизира машките и женските единки и ќе обезбеди времено вдомување или чување на животните, а доколку се процени за потребно, можна е и еутаназија на поедини животни. Во договорот вклучена е и обврската за микрочипување и маркирање, а по третирањето дел од кучињата да бидат вратени на местото на заловување. Според извештајот за реализираните шинтерски услуги во текот на минатата година, доставен до Советот на општина Кочани, комуналното претпријатие Водовод во соработка со комунален инспектор организирало 11 акции во кои се заловени 61 бездомно куче. За секоја акција бил изготвен соодветен записник со потпис на овластените лица.